Домот на културата во склопот на Кавадаречката културна есен, еве, се појавува како соорганизатор на една многу интересна изложба, нешто ново кое што за прв пат се случува во Кавадарци. А мојата драга колешка Симона Манчева, која што е и организатор преку нејзиното здружение на овој настан. Значи, тоа се скулптури кои што се направени од лаванда и други диворастичка флора, која што, нели, во текот на летниот период на висорамнината Витачево, кај што беа одгледувани овие цвеќиња. Но за проектот и малку повише околу сето ова, ја поканувам Симона Манчева да образложи и да ја отвори изложбата. Овој проект се појави минатата година, кога сватив дека овде во Кавадарци, во Тиквешијата, имаме можност за работа, еден поинаков материјал кој што е достапен овде и можеме сами да го произведиме, да научиме како се прави сапун на стар традиционален начин. Тоа го открив благодарение на Здружението Биовита, преку кој е аплициран овој проект во Министерство за култура. Со малиот буџет кој ни го одобрија, го реализиравме во овие тешки услови со број на колеги уметници од Кавадарци кои што работеа, научија како се изработува сапун. Пред се ја користевме лавандата, сув цвет од лаванда и лавандово масло, лавандова вода исто така. Тоа беше пријатна дружба на која што учествувавме мал број на уметници поради ковидот. Организирањето се беше многу отежнато поради ковидот, но сепак успеавме да ја научиме како се прави сапун, да се заинтересираме за еден друг начин кој што ни е достапен, преку кој материјал можеме да ги искажеме нашите идеи или размислувања, наместо да користиме стандардни вајарски или материјали, како глината, ние земавме овој пат да моделираме и да дизајнираме парче сапун. Поради финансиите излегоа да бидат скулптурите минијатури. Се надеваме дека до година ќе биде полесно одржувањето на оваа работилница, од која што искрено јас не се откажувам, поради тоа што навистина влијае за здравиот начин на живеење, особено во современото живеење, каде што многу луѓе изработуваат сапун на најразличен начин, но лавандата ни нуди, ни го подобрува за здравјето со самото нејзино вдишување, а додека ја користиме, влијае многу повеќе и на кожата и на секојдневното живеење. Сметам дека за психологијата на овие денешно брзо, современо и нервозно живеење, дека е доста корисно за сите нас. Инел го носи најбрзиот оптички интернет до вашиот дом. Брзини до 1000 мегабити во секунда. Цени веќе од 650 денари.